Авион на American Airlines со 60 патници и 4 членови на екипажот се судрил со воен хеликоптер Black Hawk, во кој се наоѓале тројца војници, додека се обидувал да слета на националниот аеродром Роналд Реган во Вашингтон. Двете летала по сударот паднале во реката Потомак, а авионот се преполовил на два дела. Несреќата се случила околу 21 часот по локално американско време. Според објавите на тамошните медиуми, можноста за преживеани патници е мала поради временските услови, вклучително и ниската температура на водата во реката. Водата во која пребаруваме е околу 8 метри длабока, има ветер, има парчиња мраз, така што едноставно е опасно и тешко оди по трагата. И бидејќи видливоста е мала таму, го пребаруваме секој милиметар. Нуркачите го прават истото во водата. Водата е темна, матна и тоа за нив исто така се тешки околности. Американските медиуми пренесуваат дел од разговорот помеѓу пилотите и контролата на летање. Од објавите се дознава дека пред сударот на патничкиот авион и воениот хеликоптер, контролорот на летање не повеќе од 30 секунди пред несреќата го прашува пилотот на хеликоптерот дали го гледа авионот кој се движи во негова насока, пошто следува уште еден повик кон пилотот на авионот, но комуникацијата не спречила трагедија. Во врска со несреќата реагираше американскиот претседател Доналд Трамп, според кого до несреќата немало да дојде доколку било правилно постапено од страна на службите кои биле задолжени за контрола на летовите. Зошто контролната кула не му кажала на хеликоптерот што да прави наместо да прашува дали го виделе авионот? Ова е лоша ситуација која изгледа дека требало да се спречи. Не е добро. Причините за несреќата допора треба да се утврдуваат, а од витално значење ќе бидат податоците од пронајдената црна кутија. Фаталните несреќи со комерцијални авиони во САД станаа реткост. Последната се случи во 2009 година во близина на Бафало во сојузната држава Њујорк. Тогаш загинале сите 45 патници и 4 членови на екипажот.